внимавајте вашата милостина, да не ја правите пред луѓето, само за да бидете забележани, инаку нема да имате награда од вашиот Отец, кој е на небесата. И така, кога правиш милостина, не разгласувај пред себе, како што прават лицемерите по синагогите и по улиците, за да бидат фалени од луѓето. Вистина би велам, тие веќе ја добиле својата награда. А ти кога правиш милостина, да не знае твојата лева рака што прави десната, за твојата милостина да биде во тајност, и тогаш твојот Отец, што гледа во тајност, самиот ќе те награди јавно. И кога се молиш, не биди како лицемерите, што сакаат да се молат стоејки по синагогите и крстосниците за да се покажуваат пред луѓето. Вистина ви велам, тие веќе ја добиле својата награда. Но ти, кога се молиш, влези во својата скришна соба и откако ќе ја затвориш вратата, помоли му се на твојот Отец што е во тајност и твојот Отец што гледа во тајност, ќе те награди јавно. Кога се молите, не говорете многу, како незнабошците, зашто тие мислат дека за своите многубројни зборови ќе бидат услишени. И така, не бидете како нив, зашто вашиот Отец знае од што имате потреба уште пред да го помолите. Туку вие молете се вака: Отче наш, кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата. Лебот наш насушен дај ни го денес и прости ни ги долговите наши, како што и ние им ги проштеваме на нашите должници. И не воведувај не во искушение, но избави не од лукавиот, зашто Твоа е царството и силата и славата во вечни векови. Амин. Бидејќи ако им ги простите на луѓето нивните грешки, и вам ќе ви ги прости вашиот Отец Небесен. Ако пак не им ги простите грешките на луѓето, ниту вашиот Отец нема да ви ги прости вашите грешки. Кога постите, не бидете натажени, како лицемерите, зашто тие си ги изобличуваат лицата за да се покажат пред луѓето дека постат. Вистина ви велам дека тие веќе ја добиле својата награда. А ти кога постиш, помажи си ја главата и измиси го лицето, па да се покажеш дека постиш не пред луѓето, туку пред твојот Отец, што е во тајност, и твојот Отец, што гледа во тајност, ќе те награди јавно. Не собирајте си богатства на земјата, каде ги јадат молецот и ръѓата, и каде крадците ги подкопуваат и крадат. Но собирајте си богатства на небото, каде ниту молец, ниту ръѓа ги јаде, и каде крадци не ги подкопуваат, ниту крадат. Зашто каде што е вашето богатство, таму ќе ви биде и срцето. Окото е светило за телото. И така, ако ти е чисто окото, целото тело ќе ти биде светло. Ако пак окото ти е лошо, целото тело ќе ти биде во темнина. И така, ако светлината, што е во тебе, е темнина, тогаш колкава ли ќе е темнината?